Владата сака да ја наполни буџетската каса, а ефектот ќе биде спротивен, ќе се стимулира даночно затајување. Ова ќе биде резултат од оданочувањето со ДДВ за граѓаните кои имаат годишен приход од дополнителна заработка по високот 1 милион динари. Границата за оданочување без јавна расправа преку ноќ беше намалена од 2 на 1 милион динари. Дали новото толкување од страна на УЈП донесува правна сигурност? Напротив, внесува неверување, несигурност и револт кај даночните обврзници. Крајниот резултат ќе биде многу поголем револт и многу помали приходи од иницијалните планови. Овде, на скриен начин, де факто се случува да се воведе дополнителен данок само на одредена категорија граѓани. Зашто? Ако тие граѓани до сега не платјале ДДВ, тој приход што им останува за неплатениот ДДВ, ќе си го ставале во даночна пријава за персонален данок и ќе им се оданочил со 10%. Сега ќе им биде оданочил со 18%. Значи имате и нефер третман. Ја да земам плата од 10.000 евра, ќе платам 10%. Ако земам плата од 500 евра, ама издавам станови или работам хонорари, тогаш на тој дел ќе платам 18%. Дали е тоа фер? Директорката на УЈП Анастасија Илиевска уверува дека симнувањето на прагот е направен за да има правично оданочување, а новите ДДВ обврзници ќе можат да ги користат и поволностите од новостекнатиот статус. Даночната регулатива не е исклесена во камен, таа треба да се прилагодува на стопанските движења, на движењата кои што се случуваат во државата. Директорката Илиевска предвреме ја напушти трибината, а предходно ги избегне и прашањата од новинарите. Благодарам. Заклучоците и укажувањата од научната трибина организирана од правниот факултет, но и предлозите ќе бидат испратени до Министерството за финансии. Дел од нив велат дека необходна е промена на моделот и навремено информирање на граѓаните.